Светот навистина е мал за карикатуристите учесници на меѓународниот конкурс кој го распиша Домот на културата Тоше Арсов на истоимената тема. Тричлената комисија во состав Блаже Докулевски, Иваило Цветков од Бугарија и Саша Димитриевиќ од Србија имаат задача да ги изберат најдобрите три од вкупно 320 карикатури кои пристигнаа од 47 држави на адресата на оваа институција. Карикатуристите Блаже Докулевски и Иваило Цветков со првите впечатоци за квалитетот на понудата од колегите ширум светот. Има квалитет кој што задоволува, има оригинални автори и идеи. Изборот ќе биде тежок, најдобрите ќе бидат наградени. Јас многу барам од карикатуристите и цртеж и идеја, и нов израз во начинот на цртање, нова форма, посветеност, колорит. Впечаток ми оставија карикатуристите од Иран како одлични цртачи и иноватори и најверојатно ќе избереме некој од нив, изјави претседателот на жирито Докулевски. Во светот има многу конкурси, многу колеги творат, конкуренцијата и овој пат е голема, што ја покажува и важноста на конкурсот, а и на фестивалот. Меѓу карикатурите има квалитет. Изборот ќе биде тежок, но затоа сме тука да ја избереме најдобрата, изјави Цветков. Во текот на оваа недела ќе бидат објавени најдобрите три кои официјално ќе бидат наградени на отворањето на фестивалот на 19 октомври. А програмата, според која најавите на организаторот ќе биде кулминација на фестивалот, ќе биде објавена во петок.